ВМРО, ДПМНЕ, ДУИ, МУИ, не знам, ВЛЕН. Конечната ситуација, без разлика кој е власт, кој е опозиција, кој овие 35 години владел со оваа држава, конечната ситуација денес. Ситуацијата е дека сите во оваа држава, без разлика на тоа на која етничка заедница припаѓаат, на која вера припаѓаат, без разлика кое образование го имаат и кои им се годишните или месечните примања, сите имаат ист проблем. Со локални шерифи, со татини и со мамини, кои што на обичниот поштен, трудолюбив народ гледаат секој ден да му го направат животот понеубав, за нивниот да биде убав. Че има во оваа држава едно цирка 2,5-3 илјади луѓе, на кои што треба трајно да им се одземе слобода и на поблиските околу нив, за оваа држава да пркне. Зашто овие 2,5-3 илјади луѓе се као кравите у Крива Паланка. Пуштени и газат, гмечат све што е убаво. Никој не може глава да дигне. Од овие 2,5-3 илјади луѓе во оваа држава што го газат овој народ. Убиваат луѓе, осакатуваат луѓе и никому ништо. Напаѓачот, оној што го убил од тепање дете на Тобако у Тетово и го фрлил у дупка и си отишол, неофицијално кај него е констатирано присуство од 3,2 промили алкохол и е пуштен на слобода. Човекот се бори за живот. Исто и со дете на од Виница, десна рака на кандидатот за градоначалник на Виница, го пребило ќутек. Исто така детето е у кома на клиника. А градоначалникот претходно има и за еден одговорен за пожарот у Пулс завршена работа, тој одговорниот да не биде меѓу обвинетите. Ќе го објавим. Е тој кандидатот за градоначалник, началник на шумска полиција, Митко. Е, убиваат луѓе, ги осакатуваат и за нив држава нема. Ама ќе казнуваат луѓе за слушалици и ќе ме сликаат мене по тротоари. И уште пази со џипот у лево, ја да пазам, вие пазете.